Артан Груби и Бујар Османи биле гаранторите дека Македонија ќе ги внесе бугарите во устав. Европските челници биле изненадени што Македонија воопшто го прифатила францускиот предлог кој ни стана услов за почеток на преговорите со Европската унија. Извори од Министерството за надворешни работи и надворешна трговија велат дека поранешниот прв дипломат и екс-вице-премиерот во Брисел убедувале дека претходната влада ќе обезбеди двотретинско мнозинство во собранието за уставни измени по вкус на Бугарија. Тогашните носители на високи позиции во земјите членки на Европската унија биле убедувани примерно од претходниот министер и од еден поранешен вице-премиер кој што сега не е во државата, дека тие имаат јасен конкретен план како да испорачаат двотретинско мнозинство во собранието. Без никаква широка дебата во јавноста, пред 3 години владата предводена од Димитар Ковачевски, неговиот прв заменик Груби и министерот Османи го прифатија францускиот предлог. Според извори од МНР, на ова се чуделе во Брисел, бидејќи им било јасно дека нема начин како тоа да се спорача. Првото изненадување било прифаќањето. Кога се појавило ова решение од 2022 година, нас ни е пренесено од неколку високи представници и на Европската унија и на неколку земји членки, дека во самата Европска унија не било очекувано дека тогашната влада ќе го прифати тоа решение, пред се поради недостатокот на капацитет да го испорача. Самото решение во себе има инкорпорирано и многу други комплексни аспекти кои што водат кон крајно блокирање. Сега, главна цел на македонската влада е повеќе да нема билатерални спорови на патот кон ЕУ, поради тоа се бараат уставни измени со одложено дејство, односно внесувањето на бугарите во устав да биде по завршувањето на преговарачкиот процес. И доколку се направат уставните измени, во моментот кога ќе се отворат преговорите, повторно ќе се сведеме на билатерални прашања. И тоа е она кое што ние се обидуваме да го спречиме во моментов. Поради попустливоста на претходната власт, Македонија прифати условите и уцените на Бугарија да станат и пречка во евроинтеграциите, поради која во моментов сме блокирани за старт на преговорите со ЕУ. Инаку за време на владењето на СДСМ неколку пати беше соопштувано дека Македонија добила датум за старт на преговори со Европската унија, датум кој се уште го нема.